Добродојавте во нова епизода на подкаст Основано сомнение со мене Јанаки Митровски и кога вака ретко на овој подкаст ќе ме видите во ваков лепотан, треба да знаете дека работата е сериозна, односно дека имам сериозни гости кои што се полепотани од мене, тоа го признавам што мене тешко ми оди бидејќи сум прилично самобендисан и велиме добре дојде и добро вечер за Ненад Пантовик и Кристијан Поповски, или попознати како дуото сопственици на македонскиот супер бренд, би рекол Јован, искрено го мислам, Синьори. Добро вечер, момци, ви благодариме што се одзвавте на поканата. Добро ве најдовме. Добро вечер и фала ти за убавата најава. И кај ти е знакчето? Где е печат? Знакчето ми падна. А где е печат? Ми падна. Не, тоа си е ваш пропуст, зашто не ми се ставило благовремено знакче, односно ми се должи едно знакче. Вака, неколку, ако нешто почитувам, тоа се успешни македонски, нели се, малце ќе бидеме озбилни на почетокот, а после ќе се вркаваме. Но, искрено ви кажувам дека ако нешто почитувам, тоа се успешни македонски приказни. Она grassroot, почнати од нула, бидејќи ја знам приказната од почеток ќе дојдеме и тоа како ја знам приказната, нели, од самиот почеток. Навистина почитувам успешен, повеќе од успешен македонски бренд кој што почнал буквално од нула и се изградил до тоа што е денеска. Вие неодамна имавте прослава за 10 години на постоење и што и не е така долг период за таков раст, си поминав многу добро. Сакаш ли сега вака малце прво да го поминеме, нели културниот дел, па после тоа ќе се смееме, да. Многу сум уморен, не можам да... Да, не мора да бидеш сериозен, си поминав супер, памтам првите 60-70% од прославата, потоа и не толку многу, но нели, јас од секогаш сум викал, тоа е тапа прослава која памтиш цела. Така е. Се знам дека вие досадна приказни сте раскажувале повеќе пати, ама еве со господинот Крис ќе почнеме да ни каже како решивте да почнете со еден ваков бизнис. За оние што не знаат дека си ти роден во Македонија, но од многу мала возраст си растен во Соединените Американски држави. Од кај сакаш да почнам? Како почна Синьори или јас како почнав? Прем се роди. Кога се враќаш во Македонија, еве, од таму да почнеме? Која година се враќаш во 2000... во родната грудка? Во 2008. Стари крај. Стари крај беше. Во стари крај. Во 2008 се враќаш? Во 2008, да. Во 2008 во Ресен. Меѓутоа и тогаш си на која возраст? 18. Тогаш јас Ти дошол започнеш да пиеш тука изгледа. Да, првото пиво ми беше во Ресен. Не. Да. Таму нема така некој да ти купи Брат, со 18 години имаш. И што? До 27 не смеш да биеш. Дека така меѓутоа нема никој братучет постара да ти купи, тоа не практикувате, да меќе сериозно казливо. Не, ама се имат правила и принципи, каде што во Америка е Во кој стейт беше? Флорида. Флорида, топ. Кажи ми сега како дојде до идејата да се споите со нивни да почнете со Синьори. Исто како ти имаше потреба, фактички не можеш да влагаш во продавница каде што можеш да купиш советно одело. Така? Сите сме со непропорционални мерки и така натаму. Јас и Ненад заедно се подруживме во теретана и заедно имавме една визија каде што не беше според некоја парична причина, отколку да си се успееме во самиот, да речеме, бизнис што сакам ние да се владееме, си уводиме своето време. Моментот беше каде што требавме се спремаме за некоја прослава и моравме да купиме одела. Случајно влагаме секоја продавница и пак со ограничен буџет, не можеме ние да купиме. Да, не берит. Да. Да. И прво во никоја продавница не те собират како што треба оделото, а второ, реално и тие побавите дел е многу над нашиот буџет, каде што ние тогаш бевме 20 и на 21 и 23 години, дека ние сме 3-4 години, не, 2-3 години разлика сме. И не вика тетка ми. Не, на мајка ми, друга пријателка, може да шие одела, а мен најнаш кликерот ми оде на одело по мерка. Меѓу време, Инстаграм стана популарно со одело по мерка, различни стилови, поширок шпицови и викам дај да пробаме. И моментот Entrepreneur спиритот од сад го пренесе. Па да, ради што реално јас тука живеев 3 години од кога се преселив и малку ми стана, знаеш, нека тешко, све ми идеше мене контра од причина бев навикнат од голема која коли имавме, све имавме и фактички назад си го трнав животот. Почев да се научим од почеток да се возам во автобуси. Живеев во едно помало станче каде што си имаше кирија. Тогаш беше 2008, каде што беше најголемата криза во Америка. Така, да. И
буквално беше тест дали јас реално можам тука да успеам. И благодарение што фактички се запознав со Ненад и си почевме да истражуваме различни модели на одела и почевме со моментов на креирање на првото одела, што пак беше смешно на самите начин кај што требаш да бираш штоф, дизајн, мерки и сето тоа. Ништо не се разбираме, единствено нешто што се разбиравме беше во колку протеини имаме во денот или што кај идеме вечерта. Да, дали си паднат. Толку. И гледавме беше еден проблем и да. Така почнав. Првите одела ги имате урамено, за кој бил во синьори ги знае, нели си помисловте, не ги запаливте. Не, па иначе како Ти беа за вас као? Тие беа за нас за првите Сакоа нешто. Првите сакоа, да. А исти мерки бесме. Исти мерки бевме, пошто мислам не за првите слики ако ги имате. Тетка ти е првиот кројач? Не, на мајка ми пријателка. Пријателка на мајка ти, извини, да. Почнавме со локални кројачи кои што беа познати из Скопје, да тројте се. Да, толку, да. Толку се нема. И првите ни се направени штоф за гарнитура, мислам. Да, го имаш ова зборено, мислам. мислам. Тоа, мислам. Да. Да ги види, некој ќе види. Да, се гледа дека е круто. Да. А можеш да замислиш во тоа време, пак кога ни ги направија по наша мерка, изгледаше стварно добро, затоа што да направиш секако по мерка е подобро него да купиш било Јасно. какво дело, да. Сега колку сме разбира од материјал. Не види, окей материјалот, меѓутоа са реално кроено одел, за тебе е правено, мислам. Така е. Ти спие на тебе. Инаку за фреквенцијата да меѓу првите клиенти, ја многу добро памтам, мислам како дознав тогаш за вас, меѓутоа дека тогаш делевте простор со Фран, Со Фросе. Овакво речо Исто и креатор. Дизајнер, креатор. Да. И знам дека делевте тоаш Крис ти ме пречека и знаеш ли кој ми е прво одел? Го имам уште. Тоа со Royal Blue, сиво со прек- коцка, со Не. коцки. Кафеаво, тоа е баш кафеаво. Кафеавото со коцките. Кафеаво со коцки што направивме на На пола Скопје. Јефтич го има истиот. Сите го- Јефтич го има истиот. Еднаш и у суд се видовме, викам Тоа ти значи квалитет. Да. Сите беа презадоволни од тој штоф. Многу види- волнен штоф беше тој. Убав волнен, само тој е позимски, поддебел, по така, малце да. за тежок, меѓутоа види многу добро, само што сега килажата ми е многу зголемена од тоа, што иначе некада го дам до 100 кила што нема. Би го носел пак, меѓутоа еве уште го имам. Суканици со пирсови беше тоа. Да. И уште го имам тој костим. Колку време делевте со Фран? Колку време делевте студио со Фран? Една година. Така нешто, да. Една година. Година. Од После тоа кај се преселувате? Ваму во на Партизанска. Да, ама тоа помалата простори, после тоа се зголим и го земавме, да речеме, спратот. Беше лево оваа Лево, првата, таа малата, таа тоа беше беше ти лево. правевме, тоа беше Royal Blue, што беше на преклоп. Сега Да бе ги памтиш, го имам уште, тој уште го имам и уште сакам да го носам, ама ете ти кажам малце со килажата тоа што сум доста рипнат. Си ги памтам првите 1 2 3, пошто бидејќи тие мислев во не знам тоа што имам тока 105 килограми. Телесна тежина, што ми е сега многу тешко да го достигнам пак. Меѓутоа си ги имам, не ги дам, скржав сум ја за давање облека, не фрлам ништо, жена ми многу се нервира затоа што дома ептентово ми емоционално си врзан. Да, емоционално сум врзан. Ај кажете ми малце сега да не ви влечам овако за приказнава за растот. Како почињате веќе да растете и станувате многу посериозна фирма од нели кога Праша го Крис, ја се убив од зборење на сите подкасти. Ајде, господине Поповски. Нека се каже. Мистер Поповски. Кога станувате веќе сериозно? Кога веќе си викаш, ова има и солидна екзистенција, добар бизнис? Кога не знам, после петата година. После петата година? Не, реално беше кога си успевме Малку да си порано? да си вработиме свое производство. Така. Своето производство беше првиот поголемиот чекор што ние си го превземавме, каде што реално не сме само двајца или тројца што сме в канцеларија. Сега имаме вработени кои што требаше грижиме за нив, требаме да научиме што повеќе да расти фирмата, да опрема треба да купиш машини, не е за фриканци. Машини и тој момент Кај беше прославата за 5 години? Тогаш бе вон државата. Во Рагуза беше, да, јас бе вон државата тогаш. Во Рагуза ја правевме. Убава прослава направивме, тоа е сериозна добра прослава. Заборев, ако не спомнам, Многу сам јака, тоа е заборев. сожени. Да, тоа клекнав скршив колено. Заборев. Така беше? Така беше. Да. Знаеш како ми швркна, однака седим во канцеларија. Жегаш готово, ќе се Не, жена. најдеш ми се правиме забава, ја организирам и знаеш ми доаѓа онака прв пат онака ѓаволчето ново да се жени. Што да правам? Ѓаволчето ново видео, викам. И му викам сакаш да правиме нешто глупо. Што? Викам дираме прст да земе. Ајде брато, имаме насоска. И отидовме Као па ако баш убаво си направил. Сега веќе кога ме потсети за тоа, нели голем поздрав и до Ана, меѓутоа
Своевремено имавте бренд, подбренд, како сега ќе го наречеме, Синьорина. И, например, еве, дел од моите колешки, не дел, сите моите колешки и сопругата имаат ваши костими, меѓутоа као не го форсирате или замрет тој дел. Не, што тоа е работава? Жениве се покомплицирани, позахтевни се, тоа дека се знае. Генерално, да, генерално да. Зашто ние сме многу поедноставни сега. Па поедноставно е машка завршувам градба за разлика од 10 женска минути, градба, затоа што има сега некој што е поразвиено гради потесно струк, појаки кукови, сега малку е потешко за моделирање тој момент. А и карактерно и овако се потешки. Така да шиете за жени пред. Да, шие. Кој случај? Претежно. Тоа го правиме како услуга за нашите клиенти. Да, за жени наши клиенти, познаници, така. Сакао не може рандом жена да. Не може, ама не форсираме на маркетинг, не кажуваме дека правиме затоа што па реално. Затоа што фокусот ни е за машка омода. Кажи ми вака, ширевте и со обувки, ролки не излегува тоа, нели? Голема критика фамозните ролки од мене. Да. Фармерки, да не ви влечам сега, зборете, ама ај збори малце, ти многу го форсираш, само Хрис да те води. Значи, сте почнале со костими, тоа го разбрав. Почнавме на почеток со кошули имате? Почнавме со сакоа. Само сакоа? Првен сакоа ни беше целта, па после почнавме наеднаш почнавме да правиме одела. Па после видовме дека ни фали, зашто кога дој клиент ни фали кошула, па најдовме соработка со кошула. Така. Па после тоа кондори. Нормално их сакавме да направиме еден целосен пакет, кога дојде еден господин да не се замара, пошто реално кој е машко сака по продавници. Имено, да. Така, си доеш на едно место Јасно. и тоа да не биде како пропратно нешто за да добиеш на крај еден целосен убав пакет излет и што реално многу добро се покажа. И тоа да кажам на некој начин ни ги отвори очите да сватиме дека сите оние пропратни аксесоари, чуда и останати продукти се добродојдени за еден маш нели да може да се скоцка, дали ќе биде тоа од casual, значи за casual пригода до најелегантна пригода и така почнавме да шириме тој асортиман на производи. Се преселивте пред кратко време во нови простори. Вие сте ми другари, значи јас не зезај. Како тоа ми до тоа. Не ви правам лице, меѓутоа стварно изгледа светски, мислам и убаво е средено, се гледа дека е инвестирано соодветно. Сега не подценувам никој, меѓутоа види ја и за адвокатски канцеларии, тоа сум го говорил кога држам предавања по факултети на помладиве колеги. Точно нормално дека не е тоа едноставно, меѓутоа прво нешто што треба да се инвестира е во добра канцеларија, затоа што тој впечаток прв не можете да го поправите, кај вас се 3-4 стана споени, тоа не е ни битно толку установи, колку што изгледа навистина многу добро. Ај малку Крис околу тоа, тебе повеќе ти се збори, гледам Ненад сака да абстинира, кажи ми малку околу новите простори. Како се решивте да влезете, каде се наоѓаат? Новите простори На колкав простор се? Сега се наоѓаат во Diamond, во цекулата, али тоа беше фактички првичниот сон. Тоа беше целосен концепт кај што сакавме да си имаме сопствено производство во истата, да речем, околина, да си имаме место кај што имаме како чекална, да имаме тераса кај што може клиентот да се ужива, да све да си е приватно, дали е консултацијата, дали си е продажбата за готови производи, дали имаш проба, се сакавме да испанит искуството беше пред се најбитно за клиентот, ради што не постои некаде кај што сакам да идам константно. И тоа сакавме ние да го направиме првично дека ние сме таму преку цел ден. И реално нашава канцеларија е, можеме кажем, феноменална, каде што се осеќаш ко дома таму и реално ко некој луксузен хотел. И тоа е целосен амбиент. Од тепиков што имат некој многу луксузна, да речеме, слуг фактички кога правиш муабет, немат еко, до интериерот, до целосен амбиент, до онака терасата убава, све си беше фактички целосен склоп каде што ова не постои на светов. И тоа дополнително беше кажано сега минатиот петок имавме, четврток имавме за настан за Лоропијан. Да. Што не се појави. И моментов беше каде што и тие беа долго изненадени, каде што цела Европа е шетат. И не му беше јасно каде што нашиве канцеларии, ова услуга и ова искуство не постои сепак никаде во нашиот бизнис. Баш си скромен. Да, тоа е. Жал ми не треба да бидеш, се шегувам за ова и не треба да бидеш затоа што мене ми се допаѓа, тоа е пак ствар на вкус, меѓутоа од Македонија сме, не сме од Италија. Имено да, Значи ова е огромен печат за самата држава и го гледаме тоа фактички како пример да сме, ради што од ништо, каде што не ни завршивме факултет за ова. Ние сакавме да направиме најдобро фактички. Да, целосно време. Ние од кога фативме бизнис, тогаш фативме книга да учиме. Тоа да ми платеше не фаќав книга.
Исто беа претходно касни порасни само имам претходно прво што збори. Кажи ми вака сега, шиете ли за македонски политичари? Шиме за секој. За сите шием. И јавни личности, политичари, и амбасадори. Тоа сега да баш смеете да кажете некој политичар кој што вака ви е редовен гостин или не би? Па не би, нема Не би, потреба. да, нема Нема никаква потреба. потреба. Генерално сите. Инаку Некои имаат храброст да го носат знакчето, некои не, така да. ми гледам што е за храброст или не храброст, меѓутоа да, меѓутоа ова сакам да ти го кажам, инаку не беше моментот со прославата, дали сум си поминал добро или не, тоа не беше на 10 години, туку беше сега ми текна на отварање на новите простори, затоа што 10 години беше во Рагуза, 10 право години, си, во право си. 10 години беше 10 години беше кај што доби награда а за не најдоволнувален клиент и не беше тука. Инаку има Го баравме дечкото. Да, инаку има еден клиенти што бе награди не бе дојде. има една анегдота која што си ја кажувам околу најдобриот клиент и ќе сакам да ја кажам и сега, значи морам да ги пофалам вака sales можностите, односно скилсови на мојот пријател Ненад Пантовик, кој што седите во тој еден светски изгледа удобен стол или не знам фотелја Директорски стол. и каде што ве погледнува сериозно и ви вели ние наки не те ни сметаме тебе вика за клиент, те сметаме за пријател. Тоа ќе биде 1689 евра со попуст. И јас секако сум многу благодарен за таквото срдечно, Може да биде и срдечно две. пријателство, може да биде и две во зависност. Вака, кажете ми, работите ли надвор? Има ли се ширили синьори да работи со надвор? Едно време, мене таа приказна многу ми се допаѓаше, која што гледам дека сега ви замре. Не. Traveling Tailor. Не, Traveling Tailor е голем чекор, каде што еднаш чим излезиме, веќе си во таа игра, и што пример. Прво ние целосно да си усовршиме самиот производ. Што значи тоа? Да го направиме над сите очекувања што го имат во целосен свет. До крај. Дополнително сакаме и времето да си го убрзаме, каде што можеме ние реално за 2 проби да го совршиме самиот производ, што е многу тешко во нашиот сектор. 2 до 3 делот, толку. не, две проби да можеме да стигнеме, тоа е до крај на година да си го успееме. Кога ќе стигнеме надвор, ќе биде многу интересно, ради што имам огромна дрвен побарувачка од надвор, ама тој момент ќе ни одземи фокусов на тоа што не е приоритет. Ние целосно време идеме степ бај степ. Каде што можеме ние први да си го средиме. Гледам со ролки, бе. Тоа уште не стигна, троши не е едноставно. Али моментално е каде што чим излезиме од државата, тоа значи на секој месец мораме ние константно да сме надвор. Ради што ако еднаш ќе идеме на консултација, после тоа ќе требаш да доаѓаш на проби, после тоа може да имате уште една консултација и константно. Значи ќе испаднете еден константен круг каде и да се појавиш, што е супер, ама моментално сакаме ние да си Дефокусира, зима енергија, време. да си го совршиме производ. Од кога се соврши производот, сега дека имаме производство во самите простори, ќе биде многу едноставно да експериментираме. Сега секоја недела си имаме ригорозни состаноци со производството, што значи да се подобри процесот. Подобрување и развој на нови продукти на самите продукти. И гледаме константно со тој момент каде што ние можеме уште подобри да сме. Ние реално си имаме некој таргет зацртан во главата, како треба едно совршено дело да си стои, но под тоа имаат клиенти каде што си сакаат све најдобро, ама го сакаат многу брзо. Исто така времето е многу во прашање, не е само за сумата. Сумата испаѓа кај тие клиенти последни. Не е проблем тоа. Так. Нас ни е целта да ги надминеме сите очекувања и да реално да си ја пласираме Македонија дека изработи едни од најдобрите производи во светов. И тоа реално ќе го постигнеме. Како изгледа совршено дело? Твојата перспектива. Совршено дело по мерка? За тебе лично. Па за мене лично првен се почнува од изборот на материјалот. Значи пред се треба да е добар избор на материјал, да е поприроден. Нели самиот дизајн исто така игра голема улога и после самиот крој, нормално. Треба да е точно во рамења, треба да е точна формата на самите крагњи. Зависи кога е биспок, кога се прави по мерка, значи крагњите се малку поспецифични, особено пример ваков модел како што го носам јас. White Peak, широк италијански шпиц, точно е според пропорцијата на човекот, кај што визуелно те прави послаб во струкота, да видиш поширок во рамења, го истакнува машкото тело и така натаму. После тоа сите оние спецификации, да кажам, детали на колку да се гледа кошулата, колку да биде долга панталоната, па каков стил е, па дали италијански крој, па дали има фалти и сите те тракатанци. Од страна, два джеба од другата. Мене тие ми се интересни. Па дали има Миланис батенхол, дали е рачно правена, дали е самиот ревер правен рачно со тој пикстич, односно украсен штеп. Врска задолжителна? Па не, зависи од приликата. Зависи од приликата, значи некојаш кога си смарт кежуал, значи може зависи каков евент е да си со отворена крагња,
кога е некој по, да кажам, Зашо не носише лечење? Исклучително ретко. Еве па сум првиот дека Крис многу сака да носи лечење, а тебе многу ретко те гледам да носише па лечење. не знам, порано носев доста често, сега искрено некако немам баш. Не желба. паметам кога последен пат сум те видел да носише лечење. Па реално не знам и дали сум си изработил или че остане време, затоа не ни носам. А носев стварно, да, порано носев едно време. Колку време е од 0 до си го взимам клуч на рака? Сега не претел, кажи реално. 4 Зависи дена. од Зависи. разпоредот. 4 дена. Да, ако е све договорено унапред, имам мерки земено, имам материјал Материјалот да е нарачено, тука, дека за може 4 буквално дена за ќе си го 4 земам дена си костимот? Да. И во хај сизон, во време на свадби Све си кога унапред Не договорено. зависи, све зависи од распоредот. Али пример сега кога те договориме тебе у јули од сега и те ставиме пример у првата Денеска ми зимате прва, денеска ми зимате мерки и јас за 4 дена ќе си го земам Не. костимот. Не. Зависи од Затоа те распоредот. прашувам. Зависи од распоредот. Треба да отворам распоред и да видам во моментов до каде ми е Аха, блокирано. колку има во И да моментот ти кажам побарува. реално до каде може. Се има и екстра експрес ако сакаш, ќе работат вработените и сабота, ама ќе си треба да се платиш плати. екстра. Нормално. Да. Нормално. Све бива. Добро. Работите со повеќе сега, не ги разбирам, нели, е Скабал, Лоропијана. Па изгуглај. бе. Да. Па немам потреба, а меѓутоа, види, А факт сакаш е- да се зезаш. Аз сакам да се зезам, да. Не, гледај. Факт е дека, например, конкретно за Скабал, бидејќи сум носел, значи, материјалот е next level. Како доаѓате до соработка со вакви брендови? Како почињате со Го соработка? пуштаме. Не, ми кажат ни треба материјали, не ми нарача и Ама земи. не, по нима. А чекај се, ти си као попредставителен, затоа тебе те... Брат, он збори, кај се јас да зборам ко русин англиски од мој мајчин јазик, други ќе се јави некој. Broken English тука, my Russian многу friend. Многу игра голема улога кога се Игра, на он такви игра. компании. Баш ки он селс имаше работено за други фирми, кои што него му е тоа природно. Ме разбираш, може мене ми е некој природно, некоја друга работа. Ајде, како еве со Скабал, со Лоробена, како стапувате во контакт прв пат? И кога прв пат носите фактички next level материјал во Македонија? Тоа си беше, мислам, на 7-та година кај што ние постоиме како бренд Не, и 2016 кога 16-та. бев у Србија. О, да, тогаш ни стигна папките и си викаме замисли еден ден ќе си направиме оддело од овој материјал. Ги гледаме материјали, али како стапнавме контакт? Му пишеш имејл или му звониш директива. Добро. Знаеш И како толку те стават стари во контакт. приказна, да. Нема некои сега критериуми, не знам, треба Не, колку после да тоа, бидеш толку. после тоа тие ти доаѓаат и фактички прават целосен requirements. Што значи чек листа на што ќе продавате и што го користите нашиот бренд. Така. И подмиш ти, ако ги сеш помилиш тој испит, тоа може да ги Знаеш како искористиш тие почнавме реално да материјали. работиме со тие материјали? Јас се преселив у Србија 2016. Таму отворивме шоурум во Београд. Добро. Да, имавме комбинација, работевме со еден не спои фабрика што ни ги изработува кошуливе. Добро. Со београѓанин, еден кој што прави исто кастом кошули со иницијали, со чуда, со све. И имаше преку 100-200 клиенти сериозни. И не спои као еве вие ќе правите оддела, он ќе прави кошули и може да почнете да работите. И супер. Човеков загреан све, не може, мислам, тука направивме голема грешка што не подпишавме некој сериозен договор за лиценца или не знам за било што, него му верувавме. Не, Ворете, освен, ти ќе инвестираш за целосниот простор све, ние ќе ти направиме целосна обука, јас отидов таму, живеев 6-7 месеци, Добро. го обучив човеков све, меѓутоа кога почнав јас да работам таму и да продавам на клиентиве, немавме тогаш материјали од Тетекс и од Турција, значи немавме сериозни материјали и свативме дека таа клиентела во Београд и таа клиентела од Скопје е огромна разлика. Во смисол? Во смисол на тоа што многу поише разбира за оддела, за материјали, за Добро. оддела по мерка. И почна да не прашуваат како дали имате Лоропијана или Скабал или ја ги гледав бледо, викам како немаме, имаме. Значи ја полирање, лажење му звонам на Крис, му викам брат, провери кои се овие, викам Лоропијана, Скабал, викам дај провери. И така уствари се роди желбата да сватиме дека ние уствари ништо не знаеме. Кога отидовме во Београд дека има многу и да се учи во овој дел и да се напредува се повеќе и повеќе. И така стапив у контакт, кој што каже има сериозни критериуми, ни дојдоа тука, прво да видат да не ме деградираш ти ни в компанијата со сериозен бренд. Да имаш годишно колку ќе продаваш. Па не само тоа, прво доаѓаат кај тебе да видат со кого си имаат работа, да видат каков тип на продукти и твојата изработка каква е, пошто не може да го статони нивното име, односно продажбата нивниот штоф да ти им го зезнеш и го наказиш.
Првен тоа, второ правеа контроли на неколку месеци во делот на како се сноѓаме со сите работи, па знае да ти пушти клиент, па како се понашаш со него. Исто така има одредени таргети. Анонимно доаѓа клиент, сакаш да Па да, има исто така како одредени таргети што мора да се исполнат за да останеш нивни партнер. Нормално. Мораш. И ние можам да кажам Што се дека случи со белградската приказна? нас не вика пошто Македонија не знае каде, ама после станавме во топ 3 продажба за цела Источна Европа, за Скабал. Браво. Кажи ми што се случи со белградската приказна? Белградската приказна замре пошто Стендбај. Да. Пошто човеков испадна сосема несериозен. Прво фирмата таму не била регистрирана. Тоа прва Тоа работа. се проверува за 5 минути. Па се проверува, ама знаеш како тој беше ноторни лажго, али ти беше убаво да го слушаш кога лаже. Таков тип на човек и не можеш да му се најдеш. Полуретардиран. И ја почнуваме приказнава се, го обучувам, мислам, он секако си знаеше дел од сел, само не знаеше толку за оддела. Кога го обучиш, се враќам тука, не стига мејл со Крис. Главното представништво од Македонија за сеньори, да, на вашиот партнер од Србија ни ги зема парите утренија свадбата, а тој ми ги земал пред не знам колку време. И не само еден клиент. Повеќе. Тој си земал капар, не праќал тука овако, да, и нас ти пука филмот, идење таму, прање салата и си ги собираме работиве и тоа беше. Не би И ми вика со собствена приказна во Србија? Или немате потреба да ја знаеш што беше одговорот? Извини брате, нисам нормален. Нисам нормален. Па не си. Базично. Да. Сте размислувале за вака во земји? Па дефинитивно, гледај, ние тоа што го збори Крис од Traveling Teller, ние го правевме и тоа функционира топ. Меѓутоа моментот кај што викаш ти малце замре моментот, зошто? Затоа што со новиот простор стварно поставивме многу строги и сериозни критериуми затоа што знаеме дека сме добри, знаеме дека сме меѓу најдобрите, ама не сме најдобри. Сакаме да бидеме најдобри и не сакаме да правиме никаква импровизација затоа што знаеме кога ќе почне бум, често идење пример на такви места кога ќе влеземе во големата игра, немаме да имаме простор да правиме импровизација ако овде не ни се средени работите, процесите, вработените и се. И само ради таа причина сега ги правиме тие оние стабилни темели како од почеток да почнавме структура на фирма на едно повисоко ниво и моментот со што сакам да кажам? Заборев. Со Traveling Teller и со во странство во земји во со Србија. И моментов со Србија уствари не дека не сме присутни, идеме, имаме чат пат клиенти таму, идеме него кај Белград, не. И они доаѓаат веројатно, да. Али претежно на тој принцип функционираме. Значи не планираме да отвараме. Дубај да имавме на идеја да Виена, памтам имаше нешто така Милано во Белград на води тоа, во како си каже Ричес. Да, имаше опции, значи да правиме одредени соработки, да, како мини шоурум, не да сме постојано присутни, да има одредена кукла да се види дека без полк, да се стават папки, чудо врагови и да се резервира одреден термин, па кога ќе доаѓаме, пример, не знам, да си направиме консултација. Добро. Вака, се што е, нели, убаво чини, прескапи ли се за обичниот македонски граѓанин синьори костими? Еве, ја ќе ти кажам една анегдота, се ова не е, нели, да се ми побара една моја странка ваш број, бидејќи имала матура на овако на синот, јас си дадов број. После 2 дена ми се јави, ми рече дека, не знам, со некој од вас претоставили со вработење со слушање, ми рече ја ќе фала, ќе му купам кола, се одлучи да му купам кола на синот, вели. Се ли недостапни за просечниот македонски граѓанин? Се биди само критичен, кажи реално се што е скапо, малци изфилувај го се, тебе те бива барем за да продадеш приказна. Си правам Google Translate. А си кажи, се консултирам. Не, види, дефинитивно не е за секој, преди што ови користиме најлуксизни материјали во светот. И многу време зема да се вложи во едно дело. Е многу потешко да му објасниш на човекот процесот и квалитетот на изработката е еднакво со цената каде што е под 50% од самиот пазар што си е светски. Што значи тоа? Едно дело во сеньори зема до прилика 40 часови да се изработи по рака, за мрачна изработка. Јасно. Вториот момент користиме најлуксизни материјали, каде што само тие се во светот. Дали е скаво, дали е лоро пејана, дали е зења. Само да одиш во продавницата во скава, лоро пејана, зења, било што да купиш било каков производ, е пута 2 или 3. И тоа е готов производ, што е за качалка број 52 и не ти прави ни корекции ништо. Ние го правиме нашиот производ
под 50% од самиот вредност што е за качалка. Не гледам да направам некој според, ама гледам најпросто да се објаснам. Али моментов е што ние гледаме да исполниме најфер во врска со се самите материјали и вредност на самиот производ, за да си е како да кажам, да може секој да си го пружи за битен момент. Како да кажам, пример за свадби, така. Види, се е зависно од човекот. Ако човеков е окей за малку да му отворат реверов, окей му е малку пошироки да се пантони, се е до човекот. Кај нас доаѓаат луѓе што барат перфекција и си сакаат да си стои делото совршено. Си сакаат буквално да си се надмали, да си ги елиминират стресовите, што никој не може од почеток да научи како стои дело по мерка. Или како може да ми стои делото како Джеймс Бонд. Така? За тие пари, Кристијано, очекувам и да ме утешува кога сум осамен за шала малце да загадам. Па и тоа. Идете. Не. Дека стоат, види, нема подобро од дело по мерка. Ја у принцип не паметам кога сум купил. Првото дело кога вас го купив беше 2015 година и од тоаш мислам дека не сум купил вака од закачалка ти што викаш, затоа што секогаш нешто фали. Мислам сега не дека тука да ме префалувам, меѓутоа навистина а и што е материјалот квалитетен, тоа е една работа. Од дело по мерка, еве и нека не биде кај вас било кај кој да биде и кај кројач, малски, така натаму е сосема поинаква приказна, затоа што буквално спиер, правено е за тебе до танчина. Да, квалитетот е многу битен. Квалитетот и деталите. Кои ви се следните чекори? Као последно прашање, значи следните чекори во смисла гледаме нешто некој нов бренд фаќате или затоа можеби не сакате во овој момент да зборувате нешто стритвер, полустритвер. Кои се следните чекори на синьори? Да се ширите кон надвор, нешто што ми напоменати? Дефинитивно тоа кој што го спомнавме, Traveling Teller е нешто што го спремаме и кога ќе се стабилизираат сите работи, го лансираме на јако. Значи тоа ни е збора за геополитичкава ситуација малце да се. Па и тоа не. Сега таа е нова ситуација. Таа нова ситуација не го зборам во делов кај што го зборевме тука. Главната цел иднина ја гледаме таму, затоа што ние со исти овие продукти, со истиве, пошто капацитетот ти во оваа бранша многу тешко можеш да го зголемиш. Меѓутоа можеш да ги зголемиш клиентите кои што ценовно да отидам во Дубај и тука да ги продам не е исто. Така. Така да во тој дел ќе се прошириме дефинитивно и ќе се фокусираме. Исто така развој на делот на продавницата на готови производи, како Quiet Luxury гардероба и со сите останати работи, како што се джемперчиња, ролки, имаме сега тренерки луксузни синьори, многу интересни, баш сега онака Quiet Luxury, као дотеран си, ама не си предотеран, прекомфортни се за носење, и ќе се го насочиме малце брендот и во таа насока. Да има онака smart casual гардероба, која што ќе биде може сега достапни или во иднина ќе бидат? Се достапни, дел се работи на нив и од наредна година веќе планираме таа продавница да биде по опремена со сите тие работи. Правиме доста интересни патики, правиме торби кожни. Изработуваме, не знам, оние кроко папучи дали ги имаш видено. Што ме зедаше сега? Ги имам видено. Ги видам. Да. А во делот со стритверот ги видам. Во делот со стритверот имаме направено како посебен бренд му да. Тоа е посебен бренд 137 со Фичо Футорива го имаме стартувано. Тоа си е брендот со Фичо. Да, наше со Фичо со Томи, со кумашинот мој, со кумот мој тоест. И тоа е сосема една друга приказна каде што да кажам сосема различна облека. Да, сосема различна облека, идеите и стилот и моторот да кажам на тој бренд е Фичо, пошто така и се облака, така и живее и тоа е негов лајфстайл. Ние ја пренесуваме тука нашата експертиза, моментот на знае како се прави бренд и така натака и имаме супер добра соработка. Да. Сте размислували за амерички пазар? Најголем на свет, 300 и кусур милиони е најбогат условно речено или тоа ви е премногу далеку? Ние имаме понудиве. Ние имаме многу понудиве. За соработка? Да, од сериозни куки кои што продаваат од дело луксузни, да. Нема ли да се изгуби така шармот, шмекот? Па ќе се, затоа и не почнува. На масовна ако одидете на масовно производство. Не, само ќе си биде све Traveling Teller. Али што е разлика? Знаеш што е проблемот? Сега види, џаве ти етикета. До Њујорк малце подолго време џаве етикета. Џаве, све си етикета. Не, ај малце појасни сам изгубив. Пример купиш ти сега од дело дали е сега X одело. X одело. Натрпиш од било што сакаш. Добро. И ако спориш со одело направено по мерка, нема според. Јасно тоа, да. Ама има многу луѓе што уште се тоа не го разбираат, ради што мислат ако пишуваат пример Gucci, Mucci, што сакаш натре,
Не е тоа. Пак имаш тие имперфекции и реално Држам мисла да ја имам Hugo Boss одело кој што не ми стои толку добро колку што ми стоат вашите одело. Ајде, Померкате, сигурно тоа е. да. Тоа само да ти кажам кој што е земено ти што викаш од Прво, закачалка. нешто луѓето треба да имаат доволна едукација. Прво, што купуваат, за кои пари. Не викам дека Hugo Boss не е Не, бренд, во тоа никој е случај. сериозен бренд. Ништо посебно Да, искрено ти меѓутоа сакам не да падна кажам во кога се несвест. прави нешто по мерка и кога Користиш користиш ми дека ти и малскиот кројач друго ќе изгледа. така е, И да ама не е кога толку користиш добар ти материјал. првен ултра луксузни материјали, плюс ти е направено по мерка, и кога е споредом, кога ќе знае некој уствари што плаќа во однос на што, Јасно. него плаќаш само брендот, него плаќаш и квалитет и се, тогаш веќе ќе му стане јасно што Да, доврши мислата за Америка. Не успеав да те разберам. Имате намера, немате Колку намера. патриоти чека таму. Ти си у контакт со ти. Не са ти да спораме на мене. Ти си у контакт. Па види, последно кога провери затоа што претпоставувам имаш државјанство на сопругата Чам. си. На сопругата, да, Ice can touch me. На сопругата сестрата на сопругата моја е амерички државјанин и мислам дека околу 40.000 македонци само во пошироката усвари во Илионис живеат само околу 40.000 македонци, така да има и можете со нели со македонски символчи да ги правите. апсолутно. Попише од мен месовни. Се сериозно кажи ми например, еве за United Не, States стварно. не те разбрав, планират или не планират или ви е премногу за Не, за не, мар? не, не. Ама traveling trailer да прави са Америка не е како да отидеш до Милано 8 за сати. Еден ден, максимум ќе изгубиш 4-5 дена. И се враќаш. Добро, вие си знаете како и да јас ви посакувам многу успех, ви благодарам за Thanks, buddy. времето и се надевам дека и последниот костим, првиот и последниот ќе го купам. Доста ме не збори глупости ненормален, види го што збори. Последниот. Мрдни се. Благодарам многу на времето. Мрдни се. Стало.